Во оригиналната сторија објавена на The Times, таму е објавен и авторот на сторијата. Значи не е тоа као он се стаел таму и утре да го демантира Мицко, за да треба да се извинува. Еве, јас ве прашам, формална нота упатена е до The Times. Формално да барате apology. Не да ги демантирате македонските медиуми и опозицијата СДСМ. Не можете да демантирате македонски медиуми, бидејќи текстот е само превземен, преработен и објавен. Треба The Times, Times, Sun, Daily, BBC и останатите светски медиуми да барате да се извинат и да демантирате кај нив дека тоа не е така. Бидејќи The Times имаат изјава од Home Office, од официјална владина институција. Они имаат детали таму, они имаат датум кога почнале формалните преговори. Формалните преговори почнале на почетокот на оваа есен. Неформалните беа февруари, кога кажавме ние дента. У Албанија првата средба на Кир Стармер со Мицковски, таму е отворена темата за прв пат. Претходно имало претходница, ама директно разговарал Мицковски со Стармер, тогаш прв пат се сретнаа. Нели, ние славевме 6-7 милиарди инвестициски циклус и така натаму, испадна тоа кредит дека ќе биде и тогаш почнале да разговараат.